Имам денеска голема можност, чест да почнеме еден проект, проект кој што е многу значаен за селото Љуботен и за општина Бутел. Зашто е многу значаен? Заради тоа што по овој пат дневно поминуваат 2 до 3 илјади луѓе. Комуникацијата е на 3 илјади луѓе кои што веќе живеат во селото, плюс викендаши имаме негде околу 40 до 50 редовни викендаши, се поврзува и селото Раштак. Со тоа докажуваме дека патот е многу важен, кој што после 30 години државата со општината го реновира. И многу сум благодарен на владата што ни овозможи ваква можност да патот биде изработен во најбрз можен рок. Средствата кои што ги добивме се 11 милиони денари за проширување на патот, 5 километри, 1 метро е проширувањето, а обврската на општината е да го стави горниот слој рамномерно на целиот постоечки пат. Со тоа општината Бутел одвои 12 милиони и 300 денари и мислам дека ова што сега го правиме е еден почеток за развивање на туризмот, во селскиот туризам во општина Бутел. Ние партиципираме со нешто повеќе од 11 милиони денари преку проектите за поддршка на руралниот развој, за да овој пат, навистина, после точно 28 години, од 91-ва година, кога со самодопринос, со сопствени пари на локалното население бил направен, конечно државата, општината стават овде рака и тоа покажуваат према својот народ дека инвестираме. Навистина е задоволство денес да присуствуваме на почетокот на реконструкцијата на патниот правец од Бутел до Љуботен во должина од 5,5 километри, за кој што Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој обезбеди грант од 11 милиони денари, со што покажуваме дека парите од буџетот на Владата на Република Северна Македонија се искористуваат наменски, се даваат во оние средини каде што тоа е најпотребно, бидејќи преку агенцијата реализираме повеќе од 200 проекти за 80 општини, со што обезбедуваме равномерен регионален развој на сите урбани средини, меѓутоа и на сите рурални средини во цела држава.